неочекувано бројот на Градоначалникот на општина Велес, Аце Коцевски, соопшти дека здравствените институции во Велес располагаат со доволен болнички капацитет за прием на потенцијални заболени од ковид-19. Во случај на зголемување на бројот на пациенти кои треба да бидат згрижени во здравствените институции, градоначалникот Коцевски информираше дека во јавната здравствена установа Општа болница Велес се преземаат темелни подготовки за прием на потенцијалните пациенти, како и дека болничките капацитети се зголемуваат и на располагање се става горниот спрат од инфективното одделение во Општа болница Велес. Доколку се случи да се зголеми до тој степен бројот на заболени, имаме и опција Ц, а тоа е болницата во Јасеново, еден павилјон во болницата во Јасеново кој би бил ставен на располагање. Во моментов не размислуваме за тоа, затоа што е прилично оддалечена. Во итната медицинска помош е обезбедена посебна просторија за прием на пациенти кои се сомнителни на ковид-19, со цел заштита на другите пациенти кои се во истиот момент во тој објект, како и превенција од ширење на заразата. Додека пак здравствените работници и помошниот персонал кога ќе одат на теренска посета, ќе бидат подготвени и заштитени со целосна заштитна опрема, информираше градоначалникот Аце Коцевски.